Денеска во 9 часот на улицата Никола Каре во Кочани полициски службеници од ОБР Кочани извршиле контрола во товарно возило МАН со штипски регистарски ознаки, собственост на АИ 35 години од Штип, а управувано од ДЈ 69 години од Штип. При контролата било констатирано дека во возилото се врши превоз на песок за извршување на градежни активности за потребите на Општина Кочани без поседување лиценца за јавен превоз. По целосно документирање на случајот со консултација со јавен обвинител ќе биде поднесена соодветна пријава. Во билтонот на МВР уште една информација. На 29 ноември во 13 часот и 15 минути во ОВР Кочани лицата со иницијали С.А. 41 година од Кочани пријавила дека на ден 28. во 11 часот и 30 минути во адвокатска канцеларија во Кочани била физички нападната од лицата со иницијали А.Б. од Кочани. По комплетирање на случајот против лицето ќе биде поднесен соодветен поднесок.